Имам едва и неколку минути да одговорам на еден коментар кој што се појави на последното видео. Може да одговорам и во писмена форма, но сметам дека вака е поинтересно за да го видат и повеќе гледачи и да нагласам една работа која што во последните неколку видеа, еве во тоа од вчера го кажав и сега сакам да го повторам и да биде вака како едно кратко видео постојано да се гледа кој е мојот став. Значи, јас вчера реков дека нити сум некаков гуру, учител или некаков си научник кој што тука сега изнесува апсолутни вистини. Туку сум ученик кој што е на одредено патување и по пат стекнувам нови знаења, нови увиди, нови сознанија, а многу често нови сомнежи, нови недоумици кои што само преку овој канал ги споделувам со вас, обидувајќи се да си дадам одговори, а преку тоа, преку вашата интеракција, преку можноста да се видат овие теми и дилеми, да се направи и да се создаде можноста за давање на одговори. Така што гледачот кога рече дека се плеткам во теми кои што не ми се јасни или не ги разбирам, апсолутно се согласувам со гледачот дека нецелосно или делумно разбирам одредени работи. Така што ова е патување во кое што сакам моето знаење и моето разбирање на тие теми да биде поголемо и поцелосно. И наместо да бидам критикуван за тоа што сум се зафатил на тие теми, доколку гледачот поседува повеќе знаење од мене, би бил многу среќен, би бил многу задоволен ако на моите зборови го надополни своето знаење, своите увиди, своите книги, своите артефакти или било што и да знае повеќе од мене. Или да ме упати на луѓе кои што тоа го знаат подобро од мене, па да направиме да бидат гости на каналот Татончо. Така што М Влкн, како и да, што и да значи тој никнејм на YouTube, ти благодарам за коментарот и мојот одговор на твојот коментар е овој, дека јас не сум никаков гуру, никаков учител или никаков сезнајко. Јас сум еден љубопитен истражувач кој што истражувајќи ги споделува стекнатите знаења, а истовремено и стекнатите недоумици и дилеми. Поздрав!